Барбичната идеја на DJ Бардар и моја беше да ве вратиме вашето музичко минето во Диско Палас Охрид и да сведочиме за диско забавата во Охрид. Но работите излегу од контрола, остана глобално. Диско Палас плейлистата и YouTube каналот Диско Палас Охрид е поседен од цел свет. И ој лаже, Супермакс лаже, многу е лесно.